Семејните родови во Љубоњо главно се доселенички. Семејниот род на Алабаковци во Љубоњо е доселено целото Котори Релинско. Семејните родови на Бубутиновци, Баковци, Голомадевци, Врчковци, Грежовци, Дурловци, Колчаковци и германците се доселени од селото Герман, додека пак семејните родови на Видиновци и Василевци во Љубоњо се доселиле од селото Роби, а пак семејната лоза на Граматиковци води потекло од селото Рудари. Од селото Долно Дупени водат потекло семејните родови на Грковци, Дупенци и Трајковци. Семејните родови на Димовци, Долевци, Думбовци, Дораковци, Денковните, Рајчовци, Србиновци, Стасовци и Трифуновци во Љубоњо се доселиле од селото Крани. Од Ѓирокастро од Албанија во Љубоњо се доселени семејните родови на Јовковци, Јаневци, Јанковци, Кичовци, Казиовци и Кондовци, додека пак Тумалевци водат потекло од Албанија од селото Премти, а и семејните родови на Танчевци, Котевци, Чулаковци, Шерденковци и Шалковци исто така водат потекло од Албанија од селото Ракаицко. Семејните родови на Карабашовци, Најдовци, Паспаловци, Колевци и Николовци во Љубоњо се доселени од охридското село Скребатино. Од Брајчино во Љубоњо се доселиле семејните родови на Петковци, Поповци, Ѓајковци и Пашариковци. Семејните родови на Кунковци, Крстиновци, Лембовци, Лумбаровци, Ластагаровци, Мартиновци, Мелевци, Марковци, Масладжировци, Мешковци, Милевци, Маниволиовци и Нановци водат потекло од селото Наколец. Семејните родови на Нивичаните и Панчевци водат потекло од селото Нивици. А семејниот род на Петревци во Љубоњо е доселен од селото Езерани, а семејниот род на Трајковци води потекло од селото Бач. За Долнопреспанскиот крај, селото Љубоњо одавна било административен, просветен, сообраќаен и воен центар. Жандармериската станица била основана во 1922 година